Добредојдовте во уште едно издание на Визави на програмата на ТВ канал Виз. Разговорот е во општина Дојран, каде што ќе се информираме за сите оние активности што се прават во овој регион, во оваа општина, на самиот старт на туристичката сезона. На влезот сме во месец април и веќе на големо се подготвува оваа општина за новата туристичка сезона, која што традиционално трае од средината на јуни до крајот на месец август. Со мене разговара градоначалникот на општина Дојран, господинот Анго Ангов. Господине Ангов, најпрво добре дојдов во емисијата Визави. Кои се активностите кои што вие ги правите во моментов за да бидете спремни за новиот туристички бран? Најпрво ви благодарам за вашата покана. Ние како локална самоуправа, како и вообичаено секоја година, се подготвуваме за летната сезона. Вообичаено ги работиме оние пропратни работи за разбавување, за чистење на градот, затоа што еден од поголемите проблеми во општина Дојран беше токму тоа. Заедно со комуналното и одредени организации и издруженија на граѓани организираме веќе повеќе акции за чистење на крајбрежјето и на самото место. Тие акции продолжуваат и понатаму, веќе имаме најавено во април, на 8 април, на 7 април се извинувам, доаѓање на здружењето Не биди ѓубре, кое што е доста популарно во државата со спроведување на тие акции, така што сакаме да дадеме еден поголем акцент на чистотата, да дадеме еден поголем акцент на подигање на свеста кај граѓаните. И со тие акции мислиме дека даваме доволно придонес во расчистувањето на отпадот и на сите тие негативни аспекти кои што го следат Дојран. Подигањето на свеста е еден од чекорите, затоа што во летната сезона имаме огромни проблеми со тој проблем и со самите туристи кои што доаѓаат. Меѓутоа, тоа е еден од проблемите. Продолжуваме со низа на активности за разобувување на Дојран. Во моментов правиме анализа на тоа што треба да се сработи. Направивме повеќе акции за санирање на оштетените делови од патеката, бидејќи самото езеро ни прави доста проблеми со надведената вода. Се надам дека и тоа набрзо ќе биде решено, затоа што веќе имаме добиено прекограничен проект со општина Килкис од Република Грција, така што расчистувањето на каналот и регулирањето на нивото на езерото е еден од клучните проблеми за понатамошните планирања за сето она што сакаме да го сработиме и да го средиме со крајбрежјето на Дојранското езеро. Имаме добиено доста проекти, финансиската конструкција е направена, така што мислам дека општина Дојран во претходната година доби официјално некаде околу 3,5 милиони евра проекти вкупно. Низа на проекти, дел се со прекогранична соработка, дел се од фондови од самата држава, меѓутоа јас сум задоволен од она што го добивме. Сега наред е имплементацијата и во наредниот период она што следува е навистина една градежна експанзија која што треба да го смени ликот на Дојран. Веќе ги спомнавте проектите кои што во моментов ги имате добиено, колку чинат поединечно и што ќе се направи за да се збогати туристичката понуда? Еве, ќе почнем од најголемиот проект кој што веќе го објавивме дека е добиен уште минатата година, меѓутоа процедурите и имплементацијата е малку потешка затоа што стандардите на Светска банка, бидејќи Светска банка е администратор на тој проект, се малку посложени и потешки за имплементација. Мислам дека во наредниот период треба да подпишеме договор, бидејќи единствена пречка што остана до подпишувањето на договорот е одобрувањето на студијата, односно студијата за влијањето врз животна средина на самиот проект. Мислам дека веќе сме во завршна фаза, ги искристализиравме сите работи. Со одобрувањето на таа студија, ние веќе можеме да пристапиме кон подпишување на договор и реализација на самиот проект. Реализацијата исто така ќе биде малку
посложена, бидејќи тендерските постапки според стандардите на Светска банка траат подолго, односно избор еве на надзор трае околу 3 месеца минимум, така што и по моја иницијатива и по иницијатива на сите други засегнати странки решивме проектот во меѓувреме сите административни работи да бидат завршени во текот на наредниот период, односно да помине и летната сезона, бидејќи не сакаме да туристите да ги дочекаме со една слика на градење, на разрушени објекти. Така што реализацијата со полна пара би почнала од септември. Бидејќи и реализацијата на самиот проект е до крајот на годинава. Че тој мора да биде завршен до 31 декември. Така што направен е план на реализација, одобрен од Светска банка, очекуваме со полна пара самата имплементација на проектот да биде од септември некаде. Имате ли време со оглед дека потоа почнуваат малку понестабилно време? Да, меѓутоа дел од тие активности би почнале и порано, еве како изградбата на патот до фронтовата линија која што не смета воопшто на туристичката сезона би почнала да се реализира. Одредени делови како што е санацијата на самиот амфитеатар и пристапниот пат до амфитеатар исто така мислам дека не пречи, така што дел ќе почне да се реализира. Меѓутоа, клучниот проблем, односно клучното, оно што најмногу би добило, назначи, мислам, со оно што најмногу би добило Дојран како туристичка дестинација е разобувањето на парковите. Чи проект е тоа и колку чини? Тој проект е околу 1.300.000 заокружено. Евра или евра? Да, 1.300.000 евра. Администратор на проектот е Светска банка, а парите се обезбедени со од Европска унија 80% и 20% од нашата држава како кофинансирање. Дел имаме кофинансирање од самата општина. Меѓутоа, вкупниот проект е околу 1.300.000 евра. Опфаќа разобавување на сите паркови и зеленила, осветлување, партерно уредување, подобрување на игралиштата кои што се наоѓаат во моментално на зелените површини, односно зголемување на капацитетот. Имаме самиот реконструкција на амфитеатрот, пристапен пат до амфитеатрот и пристапен пат до линијата од Прва светска војна. Она што веќе долго време го зборуваме, веќе почнуваме да го реализираме, односно конечно ставање во функција на таа линија од Прва светска војна е еден од приоритетите, затоа што сметам дека јас како градоначалник и сите останати во општината, еден од клучните проблеми е тоа што летната сезона е со доста краток период, така што сакаме да го зголемиме периодот на посета на туристите, односно освен летниот период да доаѓаат нели и пролет и есен во убави временски периоди за посета на тоа на таа линија од Прва светска војна. Меѓутоа исто така огромен интерес имаме од странски туристи за таа линија од Прва светска војна, посебно од Бугарија, Англија, Франција, Германија, Грција, кои што се страни кои што учествувале во таа војна. Затоа веќе покренавме иницијатива, односно испративме писма за намери за одржување на состанок, една работна средба по која што треба да се формира едно работно тело и заеднички да ја оформиме, односно бараме од самите амбасади и финансиска помош за реализација на истиот проект, да се направи приказната, да се определи начинот на функционирање на таа линија од Прва светска војна, така што мислам дека веќе тоа е во напредна фаза и веќе до година ќе имаме една спремна. Што се предвидува таа линија од фронтот од Првата светска војна за да биде атрактивна за туристите? Што ќе може да се оплемени таму за да биде таа туристички атрактивна? Пристапниот пат, кој што веќе одобрен во самиот проект преку ЛРЦП, е некаде во должина од километар 600. Таа би била почетна точка на движењето на туристите. Таму на почетната точка има предвидено поставување на информативни табли, мапи на движење. Меѓутоа, сега заедно со амбасадите треба да ја обсмислиме линијата, односно начинот на движење на туристите, содржините кои што ќе ги понудиме, а односно таму содржините кои што можеме да ги понудиме се бункерите, кои што ги има во изобилие, меѓутоа заради туристички посети ние се разбира дека би оплемениле
до 10 бункери, да кажеме, да смислиме начин на движење, начин на презентација на сето тоа, место каде што би можеле да одморат, некои дополнителни содржини кои што би биле занимливи за самите туристи. Сето тоа е во фаза на разработка, заедно со сите, затоа што таа линија е од интерес на сите. Мислам дека ќе биде и хит, затоа што ќе има доста посети од странски туристи, она што му недостасува во моментот на Дојран. Што се однесува до останатите проекти, сакам да се надоврзам, затоа што се сите тие составен дел од сета таа туристичка понуда. Веќе во предходната недела имавме посета и од тим составен од од Министерството за локална самоуправа, од секретаријатот за европски прашања во Бугарија и програмата ИПА, програмата за прекогранична соработка. Веќе имаме одобрен проект за реализација, односно се работи за проект за конечно ставање и реновирање и реставрација на саат кулата, конзервација на турскиот тамам и пристапни патеки со партерно уредување до двата субјекта, така што добиваме уште една дополнителна содржина која што туристите би можеле да ја посетат. Имаме проект одобрен од UNDP, повторно во соработка со Министерството за животна средина. Заеднички го имплементираме тој проект. Пред се проектот е насочен кон заштита на животната средина, а односно на нашето природно богатство, нашето Дојранско езеро. А меѓутоа содржи и дополнителни содржини кои што би биле дополнителна содржина и за самите туристи. Тој проект опфаќа Дојрански колиби, кои што во моментов ги немаме за посета, а што е огромен недостаток, а тие се на некој начин заштитен знак за Дојран. Имаме изработка на наблюдувачници за птици, мислам, информативни табли од Дојран, табли кои што треба да се изработат и да се постават исто така и на автопатот, на попатиштата, каде што треба да се движат, нели, при доаѓање на туристите. Имаме, исто така заборави да напоменам дека со самиот проект имаме вклучено и реконструкција на самата патека, која што е од огромно значење. Имаме испланирано, нели, одредените делови кои што ни прават проблеми, поместување на трасата на движење, односно извртување на самата патека, така што мислам дека со сите овие проекти и со ред на други низа на проекти кои што веќе ги имаме реализирано, Дојран ќе добие една друга слика, една друга димензија, така што ќе биде интересна дестинација за туристите. Дојран е погранична општина. Веќе речи се една година помина од подпишувањето на договорот од Преспа со Република Грција и договорот за добрососедство со Република Бугарија. Како вие ги гледате бенефитите за развој на вашата општина од тие договори? Има ли веќе прилив на туристи или друг начин на соработка која што можете да ја посведочите? Кога зборуваме со Република Бугарија, веќе напоменав дека огромен интерес има од бугарска страна за посета на таа линија од Прва светска војна, затоа што нивните сили биле стационирани на овој крај од линијата. Тие се со огромен интерес за посета на Дојран, меѓутоа не е тоа сега, како да кажем, немаме никакви значителни посети од нивна страна, затоа што најверојатно било запоставено промоцијата и промовирањето на Дојран на тој пазар. Сега моментално го разработуваме тоа, сакаме што е можно повеќе да привлечеме. Имаме направено конкретни контакти со одредени тур оператори кои што треба веќе да го вметнат Дојран во таа туристичка понуда. Така да мислам дека работите се движат во позитивна насока. Што се однесува до Република Грција, ние повеќе пати имаме напоменато дека еден од поголемите посетители на Дојран е токму од грчка страна, значи нашите маркети, кафани, ресторани, мислам, стоматолозите се најпосетувани од грчка страна, така што тие бизниси се повеќе се шират во Дојран.
Инаку по подпишувањето на договорот и по еве по релативизирањето на односите, мислам дека имаме се поголем интерес за инвестиции. Доаѓаат се почесто заинтересирани инвеститори кои што... Која бранша? Па, релативно доаѓаат во браншата на хотелиерство. Меѓутоа, се поголем замов взима, гледам по посетите, дека се поголем замов взима она туристичко движење на пензионерите. Така што има доста заинтересирани за инвестирање во пензионерски доми, меѓутоа не за како геријатрија или за стационирање на самите пензионери во тие домови, туку за туристичко движење. Односно, тоа е уште една дополнителна активност која што би имале бенефит нашите граѓани, затоа што тие доаѓаат како туристи, не доаѓаат. Има ли конкретна локација за која што се заинтересирани? Имаме повеќе локации кои што сакаме да ги ставиме и да ги понудиме. Работиме на тоа поле. Единствен проблем во моментов ни представува урбанистичкиот план кој не ни е во функција. Повеќе време се мачиме за носење на тој урбанистички план, меѓутоа тешко се носат не само во општина Дојран, туку и во сите други општини тие урбанистички планови ради процедурите. Кои се клучни урбанистички планови кои што треба да бидат донесени за да може порелаксирано да функционира општина Дојран? Вака, ние имаме дел од тие урбанистички планови кои што се во функција, но тие се многу мал дел. Се работи за мали површини кои што не ни вршат огромна работа. Сега во моментов се работи на големиот урбанистички план на двете катастарски општини како Сретеново и Стар Дојран. Паралелно се работи и за Нов Дојран и сите населени места Николич, Фурка, Црничани, така што сите се во напредна фаза пред реализирање, меѓутоа имаме одредени кочници кои што треба да ги завршиме, како што е пренамената, конзерваторските елаборати кои што ги прават во музеј Струмица, тие се движат бавно бидејќи сите општини, таа е единствена институција, а сите општини едноставно чекаат на нив, а имаме само двајца конзерватори во на цел регион, така што бавно се движат тие работи. Имаме одредени други работи кои што не засегаат, мислам, не засегаат, туку ни се кочница во носењето на тој урбанистички план, а пред се заради тоа што Дојран е заштитено подрачје, односно подлежиме под Министерство за животна средина, сето тоа што го планираме и го правиме, едноставно оди на контрола кај Министерството, тие даваат мислење и таму се движат бавно работите, бидејќи треба дополнително да се изработуваат одредени елаборати, студии за движењето на водите на тие атмосферски движење, мислам атмосферското движење на водите. Така да сето тоа е во завршна фаза, мислам дека би требало брзо да биде донесен тој урбанистички план и конечно да ги откочиме сите работи кои што не кочат во овие последни 5 до 6 години. Тоа е единствената кочница и за инвеститорите. Меѓутоа изнаоѓаме и други начини, како што е локалната урбанистичка планска документација, која што е подолг и помакотрпен процес, меѓутоа е едно од решенијата. Така да веќе имаме отпочнато реализација на локално урбанистички плански документации на две локации, имаме реконструкција на еден од хотелите кој што на пример стара Стопанска банка, мислам дека инвеститорот е Лата Раца, кој што е во завршна фаза и конечно ќе се стави во употреба и тој хотелски комплекс, така што Дојран полека почнува да отвара нови капацитети за привлекување на туристи. Колков е сместувачкиот капацитет на општина Дојран во моментов како хотелско и апартманско сместување кое што се нуди? Па вака, ние мислам дека имаме околу 290 регистрирани приватни издавачи на соби, што не е мала бројка, значи ако земеме да видиме според категоризација, имаме некаде околу мислам дека околу 10.000 легла приватни сместувачки капацитети. Сите други субјекти кои што имаат над 10 соби за издавање подлежат под пазарниот инспекторат, не се под наша надлежност. Така што мислам дека и со нив
доерам во моментов поседува некаде околу 15.000. Во секој момент, значи, сместувачкиот капацитет е околу 15.000. Каков тип на сместување ви е потребно во моментов за да може да работите подобро, да имате подобра и поквалитетна понуда и се разбира повеќе туристи? Вака, нас ни недостигаат на некој начин хотели кои што би понудиле буквално би ги понудиле сите услуги, почнувајќи од спа туризам, па се до конференцијски сали со поголем капацитет, сместувачки капацитети кои што ќе ги задоволат потребите на оние кои што организираат семинари, бидејќи еден од тие работи е и семинарскиот туризам, кој што е многу застапен, например, во Струга и во Охрид, поради големите хотелски капацитети, што на доеран му не достига. Имаше пример. Буквално за еден семинар кој што го организиравме ние како општина, меѓутоа поради малиот капацитет на хотелските сместувачки, мислам поради малиот хотелски сместувачки капацитет, беше одложен и префрлен во Струга заради тоа што се бараше некаде конференцијска сала за околу 150 луѓе, се бараше сместувачки капацитет кај што конференцијската сала од минимум 150 легла. Така што тоа е недостаток кој што се надевам дека со новите капацитети ќе го надминеме и ќе привлекуваме плюс уште еден туристичка, мислам, уште една дополнителна туристичка дејност. Колку плажи годинава ќе имаат на располагање туристите кои што ќе дојдат во Дојран? Дали има понуда и на нови плажи и кој ќе стопанисува со нив? Така, напоменав дека голем проблем ни прави водостојот во самото езеро, кое што со надоаѓањето на водата, делови од патеката беа поплавувани. Лани ни се случи поплавувањето и на самите плажи, кои што се наоѓаат во централната подрачја и на другата страна. Оваа година мислам дека водостојот е на помало ниво, така што ќе немаме никакви проблеми со тоа, освен, не дај Боже, од обилни врнежи од дош. Со пуштањето во употреба на каналот ќе се реши конечно и тој проблем. Плажите во моментов кои што се користат и се користат повторно се во функција. Сега единствена работа која што ќе биде дополнително е тоа што плажата која што беше Свети Никола во местноста Карач, која што беше овие години нефункционална, планираме да го објавиме огласот за давање на урбана опрема под наем, така што таа ќе биде дополнителна плажа која што ќе се користи со дополнителни содржини. Градската плажа оваа година е предвидено да биде земена под ингеренција на општината, односно ќе биде слободна плажа. Оно што беше најголема забелешка и на нашите приватни издавачки капацитети и на сите оние кои што се засегнати од тоа. Овде е хотелот Романтик, плажата на Полин, надоле се наоѓа Елем и плажата Фуктак, Калдерма во Нов Дојран. Кога веќе ја спомнавме плажата Елем, сакам да напоменам дека веќе имаме одобрен проект од Центарот за од Југоисточен Плански регион, Центарот за развој на Југоисточен Плански регион. Тој проект е некаде во висина од 100.000 евра. Со неговата реализација имаме партерно уредување и ставање во функција на тој дел од крајбрежјето, бидејќи во моментов се наоѓа во многу лоша состојба од надоаѓањето на водата и рушењето на самата патека, така што тој дел од плажата Елен па се до плажата Фукта ќе биде целосно среден и уреден. Така што мислам дека во моментов имаме, ја заборев и плажата во Николич, која што беше исто така правена од Центарот за развој на Југоисточен Плански регион. И таа е во функција, работи. Ова една од позапоставените плажи во последно време, меѓутоа таа ги исполнува сите услови да биде една од најубавите плажи, затоа што самите природни услови си го прават своето. Така што мислам дека имаме доволно плажи за да ги примиме тие туристи и полека се подготвуваме да бидеме 100% спремни за новата летна сезона. Летната сезона во Дојран постојано го провлекува и прашањето на загадувањето на водите и екологијата воопшто. Од тука доаѓа прашањето дали колекторот за прочистување на отпадните води е во функција комплетно
и каква е состојбата со канализационната мрежа? Дали се шират повеќе краци и на кои места е клучно тие да бидат изградени? Во функција е канализационната мрежа. Поголем проблем имаме во летната сезона со доаѓањето на туристите, нели, со преоптоварувањето на капацитетот. Работиме се што е во наша можност и со наши средства да ја подобриме таа функционалност на самата канализациона мрежа. Со собствени средства веќе имаме изработено неколку илјади метри канализациони краци, кои што сметавме дека се приоритет за заштита на животната средина. Продолжуваме и понатаму. Еве сега ние испланирано во Нов Дојран една насадба која што е огромен проблем и загрозување на животната средина, ќе ја реализираме. Така што со собствени средства се бориме колку што можеме да ја подобриме таа функционалност и да реализираме што е можно повеќе канализациони краци. Она што ме радува и што е еден од подобрите и поголеми најави е тоа што започнавме одредена анализа, изработка на физибилити студија за привлекување на инвеститор кој би сакал да влезе во некоја јавно-приватно партнерство со комуналното предпријатие или со на некој начин со концесија, бидејќи законските прописи не дозволуваат или на тој начин. Така што веќе физибилити студијата е при крај, разработено е се, испланирано е некаде околу од 7,5 до 10 милиони евра инвестиција на секој оној што е заинтересиран да влезе во тоа јавно-приватно партнерство. Во него има предвидено изработка на канализациони мрежи по сите населени места, за кои што мислам дека е едно од најголемите барања во сите населени, односно во селата во општина Дојран, затоа што се одсечени и на некој начин запоставени во последно време. Дали сте во преговори со некаков потенцијален инвеститор? Вака, ние работиме физибилити студијата, а физибилити студијата предвидува, нели, мислам самиот оглас кој што ќе биде објавен, не може да спречиме и да речеме, еве, ние сме преговарале со овој или со оној. Тоа е отворен повик, секој е заинтересиран кој што сака да учествува во тоа јавно-приватно партнерство. Би бил добре дојден, бидејќи поголемата конкуренција дава и подобри услови. Самата физибилити студија, да. Готови со физибилити студијата и да го отворите. Па физибилити студијата е веќе при крај. И фактички самата физибилити студија е на некој начин правилникот на работа на тоа јавно-приватно партнерство или концесија, така што мислам дека тоа беше и најголемиот проблем. Тој проблем веќе го работиме 8 месеци, значи 8 месеци се работи на таа физибилити студија, тоа е макотрпен процес. Така што можам да кажам, еве, дефинитивно сме готови. Штом сме готови со тој документ, имаме одредена административна постапка во самата општина, односно со Советот на општината. По распишувањето на огласот, мислам дека пријавувањето на фирмите и после доаѓа до избор на компанија која што би влегла и следуваат потоа инвестициите. Сето тоа и во самата физибилити студија е предвидено дека самите инвестиции мора да бидат реализирани во рок од 3 години. Така што доколку имаме брзо спроведување на постапката, се надевам дека нема да имаме никаква пречка, би требало за некои 2 до 3 месеци да биде реализирано сето таа постапка. И оптеретениот сообраќај е еден од најгорливите проблеми во Дојран. Има ли простор каде што може да се адаптираат за паркинзи и како планирате да го решите сообраќајниот хаос? Цело време бараме ние алтернативни начини на решавање на тие проблеми, затоа што ние како општина и општинска администрација имаме мал капацитет сето тоа да го реализираме, односно да го инвестираме. Веќе имаме изработено и таков проект, односно изработка на, мислам, проект за изработка на катна гаража со некои дополнителни содржини како што е ресторански делови кои што би можеле да се изнајмуваат. Тоа се наоѓа на местото кај што сега моментално го нарекуваат текстилниот пазар, бидејќи и тој дел сметаме дека е еден од
понеуредените и некој, како, на некој начин како место кое што треба да го средиме. Предвидено е тие тезги исто така да бидат вклопени во самиот проект, значи да си остане со некои си 115 паркинг места, со простори за изнајмување на маркети и на ресторани, така што би требало и истиот проект да го ставиме повторно на некој начин како оглас за јавно-приватно партнерство со кој што би се реализирал истиот, затоа што кошта некаде околу 500.000 евра, што тоа, што навистина таа сума не е малку пари за да ја реализира самата општина. Така да мислам дека, бидејќи самата инвестиција е предвидена да биде доста исплатлива, мислам дека би се пријавиле доста компании кои што сакаат да влезат во тој бизнис. Јас сум оптимист дека ќе се реализира. Сето тоа, имаме предвидено и нови локации за паркинг простор. Меѓутоа, како што знаете, дека во цела држава, не само во Дојран, паркинг просторот е огромен проблем, затоа што се поголем бројот на туристи и на посетители кои што доаѓаат во Дојран, а тоа е територијата, тоа е едноставно планскиот опфат на Дојран. Зборувајќи за објектите со кои што Дојран располага или ги има на своја територија, не можеме да го одминеме некогашното одморалиште Титови пионери, кое што буквално се распаѓа. Дали имате клуч за тоа одморалиште и иако ингеренциите се на Министерството за труд и социјална политика, дали имате информации, имаат ли тие намера да го продаваат или да го стават на некој начин во функција? Имаме огромен интерес, уште на самиот старт напоменав дека се поголем е бројот на инвеститори кои што сакаат да инвестираат во Општина Дојран. Тоа мене ме радова. Исто така, веќе во повеќе наврати имаат дојдено инвеститори кои што баш се заинтересирани за тој објект. Тоа е под Министерството за труд и социјална политика. Во разговори со Министерството и со владата, мислам дека имаат намера да го продаваат тој објект. Меѓутоа, сега не е период заради тоа што ни предстојат избори, така што мислам дека по тој период би се направиле по-конкретни разговори и да видиме што би правеле со тој објект, затоа што треба да ја искористиме можноста кога имаме заинтересирани инвеститори и истиот да се стави во функција, бидејќи во моментов се наоѓа во многу лоша состојба. Не само тој објект, туку и низа други објекти кои што ги имаме во Дојран и кои што се собственост и на Општина Дојран. Треба да најдеме решение, да ги дадеме, да ги продадеме, да се инвестираат, затоа што со самото тоа ја раздвижуваме и економијата во Општина Дојран, отвараме нови работни места, на некој начин се зголемуваат инвестициите, а со тоа буквално заживува и градот и населението. Основното училиште Кочо Рацин во моментов работи на изградба на спортска сала. Колку ученици имате во тоа училиште и дали сте загрижени од одливот на граѓани, односно ученици од вашата општина? Дали тој процент на миграција е сериозен или се уште не сте толку засегнати од бранот со кој што се соочува целата држава? Еден од огромните проблеми кои што се соочуваше и Општина Дојран, меѓутоа посебно основното училиште Кочо Рацин, е токму тоа што немаше сала, затоа што едноставно учениците немаа кај да ги одржуваат часовите по физичко и по физкултура во зимскиот период. Меѓутоа и тој проблем е надминат. Минатата година подпишавме договор со Министерството за образование, така што почна реализацијата на таа сала. Временската рамка на реализација е 9 месеци, така што до јуни месец треба да биде 100% завршена салата и да биде ставена во функција од новата учебна година. Што се однесува до миграцијата и до учениците, во моментов во тоа основно училиште имаме некаде околу 150 деца. Миграцијата како што е проблем општо и на државата, а посебно на општините од руралните средини, продолжува, меѓутоа затоа и ги правиме овие напори, затоа и се трудиме да ни дојдат што е можно повеќе инвеститори, а со тоа на тој начин да ги задржиме младите во општина Дојран. Кога сме веќе тука и за насоките, мислам за определбите на тоа што сакаме да го направиме, сакам да напоменам дека конечно ќе почне активирањето на индустријската зона, односно
нека незагадувачка индустрија, се работи за незагадувачка индустрија. Душановец е индустријска зона која што треба да почне да функционира. Веќе имаме доста заинтересирани компании кои што сакаат да откопат земјиште. Таа се наоѓа под селото Ѓопчели. Таа е разработена, веќе испарцијализирана, така што уште овластувањето од Министерството за транспорт и врски ги очекуваме и да почне продажбата на тоа земјиште. За која намена ќе биде? Па таму претежно, како што гледам, веќе фирми кои што имаат инвестирано во општина Дојран, како што е холандската компанија за производство на овошки, мислам дека се викаше Дојрана Фреш, е заинтересирана подоцна сето тоа овоше да го преработува, да го складира, така што бараат огромни површини за таа намена. Сето тоа е позитивно затоа што со новите инвестиции доаѓаат и нови вработувања. Имаме и други заинтересирани компании кои што сакаат да земат земиште за инвестирање во своите, за своји намени. Така што мислам дека и таа зона брзо би ја продале, а со тоа и развојот на општината ќе го ставиме во побрз. Која е површината на таа зона и колку парцели има? Па таму имаме преку 70 парцели, мислам, и површината е некаде околу 10 хектара, што не е мала површина за инвестирање. Доброто е тоа што излегуваме на некој начин поспремни општини од другите, затоа што другите се во фаза на изработка на тие, а знаеме каква, колку бавно се движи таа изработка, ние сме спремни. И тоа ни е една од предностите кои што ја поседуваме во овој момент, затоа е и огромниот интерес од сите засегнати страни. Посебно огромен интерес имаме за тие фотоволтаични панели. Меѓутоа, во моментов правиме напори на таа индустријска зона, колку што е можно помалку да даваме, затоа што тоа не ни носи доволно вработување и затоа една од мерките кои што сакаме да ја предвидиме е со одлука на Советот да донесеме одлука која што ќе биде праведна, односно сите оние кои што би инвестирали и би вработиле до 10, би имале до 10 вработувања да плаќат 100% комунали, од 10 до 50, например, да се плаќа 50%, над 100 вработување 0%, да бидат ослободени од комунали. Мислам дека таа е правилна одлука, со тоа и ќе ги привлечеме оние кои што се навистина сериозни инвеститори и кои што би дале голем придонес за општината и за развојот на општината. За да го заокружиме овој разговор, уште да прашаме дали има план Дојран за изградба на нови туристички населби или проширување на постојните. Како сте во моментов со продажба на градежно земјиште за таа намена? Со новиот урбанистички план, кој што е во изработка, имаме отварање на многу нови парцели за отварање на населби. Меѓутоа, се уште тој не е во функција, како што напоменавме. Затоа имаме два активни урбанистички планови кои што се однесуваат за помали населби. Тие се во местноста Калдарма во Нов Дојран и Карач во Стар Дојран, на почетокот од Стар Дојран. Таму имаме уште парцели за продавање. Единствена пречка за тоа што до сега не се пуштени за продажба е тоа што се уште ги немаме овластувањето од Министерството за транспорт и врски за продажба на земјиштето. Насоките се и на Министерството и на владата дека општините мора да ги земат што е можно побрзо тие ингеренции. Ние сме спремни за тоа, имаме поднесено барање со пропратна документација, така што во наредниот период очекуваме добивање на овластувањето, а со тоа и што е можно побрза продажба. Сето тоа носи бенефити за општината, носи продажба на земјиште кое што е приход за општината, носи комунали кои што се приход за општината, а сето тоа дава потоа и други бенефити кои што следуваат од самата финансиска конструкција. Господине Ангов, јас ви благодарам за учеството во Визави и за разговорот кој што го водевме. Благодарам и на вас за поканата и се надевам ќе се гледаме почесто. Ви благодарам, почитувани гледачи, и вам за одвоеното време и вниманието со кое што не следевте. Емисијата Визави може да ја најдете и на YouTube каналот на ТВ Канал Виз, како и на нашата веб страница kanalviz.com. Се разбира, содржините ги имаме и на Facebook фан страницата на ТВ Канал Виз. Останете со нашата програма.